И сега како испадна за таа трка во Формула Старт? Имаше пост на Инстаграм, Лема Рейсинг имаше организирано академија за млади таленти како челендж. Јас успеав да победам, неочекувано беше, но за среќа се падна финалето на дожд да биде и на дожд. Стана сена. Да. Дали тие што се пријавија беа некои си баш професионалци што има освоено шампионати во помалие тркачки класи, значи зборувам картинг? И дали тие беа млади колку тебе или имаше некој постар? Повеќето беа млади колку мене, затоа што, нели, деца од картинг преминуваат во формула и во твинго светот и во автомобилизмот, но исто така имаше и постари, имаше 23, 24 годишни од рели и сите очекуваа да бидат први во твинго купот. Имавме временска трка на дожд со твинго куп колата, но јас му реков на својот татко: „Слушај, два дена патуваме до овдека, не се враќаме со второ место, идеме на прво и тоа е тоа.“ Затоа што ова ми беше единствена шанса, тоа и Формула 4 академијата, на моја возраст јас да стигнам до Формула 4, но исто така и да возам твинго куп оваа година.